Филателистичко-картофилска прошетка низ музејската поставка. Вака беше насловена изложбата на доктор Бранислав Светозаревиќ, која се одржа во просториите на Музејот на Тетовскиот крај. По изложбата во Скопје, на денот на ослободувањето на Тетово, 19 ноември, собраните дела на Светозаревиќ имаа можност да ги видат и тетовци. Изложбата е посветена на 120 години од македонската револуционерна борба и оваа изложба беше представена и во Скопје, во Музеот на македонската борба, и сега на 23 октомври започна со прошетка низ повеќе македонски градови. Прв град после Скопје е Тетово и ми причинува навистина големо задоволство што оваа моја збирка, која собирам околу 30 години, ќе можам да ја представам тука. Овој пат се одлучив да низ збирката ја представам всушност поставката на Музеот на македонската борба. И затоа и се вика самата изложба „Филателистичка прошетка низ поставката на Музеот на македонската борба“. Пликоа, печати, разгледници, поштенски марки се дел од збирката на доктор Светозаревиќ, која собира веќе 30 години. Сѐ она што всушност главно се презентира во музеот, во неговите 13 одделенија, го има и тука, ама сега низ еден посебен пристап преку филателијата и картофилијата. Тоа се коверти, разгледници, поштенски печати, поштенски марки и ја раскажува приказната на македонската борба во 19 и 20 век. Изложбата била посетена и од учениците од основните училишта во Тетово и Јагуновце.